Добар ден на сите. Многу интересно прашање за тоа во каква состојба се наоѓа и синдикалното движење во Република Македонија. Знаејќи во каква состојба се наоѓа и Република Македонија, сосема јасно каков ќе е одговорот и на ова прашање. Иста ситуација во која што се наоѓа државата, во која што се наоѓаат граѓаните, стопанството и така натаму. Меѓутоа, мора да признаеме дека ова не е почеток на една таква лоша ситуација. Навистина, веќе сме на крајот и затоа има и добар зародиш на синдикални движења во Република Македонија, кои што можат да бидат респектибилен фактор во делот на синдикалното движење и да ја вратат вербата и кај работниците, да ја вратат вербата кај граѓаните дека може да имаме синдикално организирање кое што ќе се занимава заштита на работничките права. И токму во тој дел мислам дека сите заеднички можеме да ја промениме состојбата и да не ни се случува ова што е денеска факт во Република Македонија, да имаме синдикални лидери кои што се пандан на оној кој што ја води Република Македонија, Никола Груевски. И замислете, ако е тој една од криминогените фаци во Република Македонија, кој што безмилосно на секој можен начин ги троши парите на граѓаните за проекти кои што се апсолутно бесмислени во овој период кога во Република Македонија имате на 80% можеби од територијата на Македонија потреба за основни егзистенцијални потреби на граѓаните. Исто така, дали сме се запрашале какви лидери ги водат синдикатите, Сојузот на синдикати на Република Македонија, и зошто ги трошат на исто таков начин парите на работниците кои што ги собираат од страна на како членарина во синдикатот. Тоа доволно говори дека станува збор за една иста матрица која што мора да биде променета. Јас им благодарам на сите овие лидери кои што денеска овде заедно дебатираме. Ја вративме дебатата токму овде во кампот на Слободата. И денови имаше многу дебати на разни теми од општествениот и политичкиот живот на Република Македонија. И впрочем, ако некој се запрашува за каква Македонија се залагаме, тоа го покажуваме и во овие 38 дена овде во кампот. Сосема поразлична, нова Македонија од тоа што досега била, Македонија како едно општество, Македонија со силни синдикати како партнери на власта, без разлика на тоа која е власта, со силно почитување на работничките права, Македонија која што ќе биде слободна, демократска и Македонија за која што сите ние заеднички мораме да се избориме. Верувајте, многу брзо ќе дојде денот кога ќе треба да започнеме со реализација на сите овие работи за кои што и денеска и вечерва зборуваме, или сите овие 38 дена. Благодарам.